Македонија после изборите мора да направи напор да влеземе во Европската Унија, да влеземе во НАТО, затоа што таму е вистинската природба за македонскиот земјоделец. Не смееме да заборавиме дека ако влеземе во Европската Унија, дека субвенциите ќе се зголемат од 2 до 3 пати и тоа парите ќе доаѓаат од Брисел, да не зборуваме за отворениот пазар, без никаква гранична контрола, без никаква царинска контрола,